Спремни ли са сите? Подготвени са. Патрик, ти си одговорен за првата група. Охрид и околината са твои. Нито еден душман не смее да преживе. Во ред, Димитри. Георги, поели. Ти си одговорен за втората група. Радовиш и околината са твои. Нито еден душман да не остане. Не грижи се, Димитри. Михаил, ти си одговорен за третата група. Валандово и околината са твои. Тоа е Бугарија, немој да заборавиш. Не грижи се, Димитри. Иванов, ти си одговорен за четвртата група. Кочан и околината са твои. Знаеш што треба да направиш. Разбирам. Абдул. Кажи, Димитри. Битола нека биде твоја. Ти сакаш да бидеш покрај татко ти. Се разбира, сакам, Димитри. Сакам. Слушајте ме сега. Ќе направите групи од по 10-15 луѓе. На нивно чело ќе поставите луѓе во кои имате најмногу доверба. Разбравте ли? А ти, Димитри, ти каде сакаш да одиш? Прилет, бе мој. Од Македонија не сакам ништо да остане, разбравте ли? Разбравме, Димитри. Благодарам, Хатидже. Благодарам. На здравје. Благодарам. На здравје. Ти благодарам, Хатидже. Алекс, се надевам дека не си премногу гладен. Наскоро ќе е готово. Не, не, госпоѓо Фатма, јас добар сум. Сакаш да испружиш ногата? Испружи, испружи. Ти благодарам. Што ти е со ногата, Алекс? Ништо, ништо не е важно. Ништо важно за рефе, не грижи се. Јас го погледнав, го боли ногата, тоа е се. Како се случи тоа, Алекс? Во затворот го истепале Рамиз Ефенди. Поточно кажано, го нападна речичко Рамиз. Кои? Другите затвореници. А добро, што сакале од Алекс? Рекоа дека сум го криел Рамијата, сакав да им објаснам, но не ме се слуша. Гледаш ли, гледај. Бидна помина, татко Рамиз. Така е, така е, помина. Затворот е тежок. И знам јас. Од каде знаеш ти? Е, малку ли влегував и излегував заради тебе, Хатидже? Заради мене? Ти трчаше по таа машина пијан, отиде во куќата на Петрус Ефенди. Затоа влеза. Е, Хатидже, Хатидже. Ах, керко моја убава. Твојот маж беше во затвор. И мојот маж беше во затвор. Мојот маж е твојот татко. Зошто беше во затвор? Зошто беше во затвор? Да видам. Поради... А да, поради разврат. Ги памтиш ли тие денови, Рамиз? Не мрдајте, дигнете ги рацете горе. Не
се сетјавам кога бев јас во затвор поради разврат. А, не се сетјаваш. Чекај да видам кога беш. А, сега ќе ти кажам. Еднаш, многу одавна, имаш еден развратник млекарот Рамис. Ах, Бог да го прости, млекарот Рамис. Бог да го прости. А, така ли? Значи дека ако е тој мртов, јас не сум тој млекар Рамис. Тој е друг Рамис. Господ му ги простил гревовите, нели? Ти Рамис. Не сум. Не си, не си. Не сум. Ајде, господјо Беди, ајде, побрзај, побрзај. Джабар ефенди, пожар ли ке гасиме жити богат, поспоро те молам. Ама ќе задосиме, де? Ај, господе. Бргу, бргу, Мерием. Полека, полека, душо, полека, седи си. Полека, полека. Седи си ти, седи си, седи си. Внимавај, внимавај, Зарифа. На миг, додека не бев тука, ти си бил учителот. Така е. Добро ти текнало тоа, Дилавери. Да, рековме да не остане затворено училиштето. Така е. Децата воопшто не почувствуваа дека те нема. Ги подучив разни работи. Така е. Какви разни работи, учителу Махмуд? Кажи да слушнеме. Та кажам ли? Зарифа, стани. Ох, повторно почнувам. Кажи, да видиме колкав е животниот век на мравката. Малите мравки живеат 7 години. Големите мравки живеат 15 години. Кутрите мравки колку малку живееле. Кажи ни колку пати повеќе од својата големина болвите може да скокаат. 150. Браво. Колку очи имаат болвите, бе? 5. Така е, 5. Ти ли ги подучуваш за инсективе, а учителе? Така е, јас ги подучив. Простете, но јас не можам да предавам како секој. Јас го гледам светот како со поинакви очи. Кажи да видам, каде се момчињата, бе? Зашто ги нема? Затоа што им дадов задача. А, во ред. Што ако мамат? Нема да мамат. Го оставив службеникот Илја Сонив и него му дадов задача. Е, ајде, суфрате, готова. Ајде, повелете. Ајде. Е, ајде да видиме. Ајде, ајде. Ајде, ајде, станете, ајде. Ајде, девојчиња, јадењето е подготвено. Ајде, деца, сите дома. Ајде, подоцна ке си играте повторно. Ние сакаме да си играме. Си замина? Сега е време за јадење. Ајде. Те молам, дадо. Ма си замина. Ајде. Ајде прво да ги измиете рацете. Колку е убаво. Колку е убаво јадењето. Секоја чест, господјо Фатма, се е многу убаво. Пријатно јадење, синко, но јас не сум заслужна за ова. Твојата жена е таа, подготви питата за тебе. Така ли? Хатидже, ти зошто не правиш вакви убави јадења за мене? Е, секоја чест, Хасан. Ацо ефенди? Кажи, Рамиз ефенди. Треба да прославиме за враќањето на мојот зет. Така е, Рамиз ефенди, треба. Треба да прославиме. Така. Треба да прославиме. Да прославиме, Хасан. Вахиде, Хатидже, донесете аракијата. Ракијата ли? А... Така е, ракијата во брдачето е. У, леле. А каде е ракијата на татко ми? Мене ме прашува, каде ќе биде, во брдачето е? Ајде, ајде, во брдачето, ајде. Вахиде, вели дека е во брдачето. Слушнав, дадо. Ајде, жена убава, донеси ја ракијата. Е, ние не ли ја испивме таа ракија, девојки? Што? Ја испивте ли? Што сторивте? Ја испивте? Алал да вие, ја испивте, а? Е, така е, мамо, ја испивме. Не, мамо, не ја испивме. Не вресте погрешка, на место вода ја испи, ракијата. Така е, така е. Јас мислев дека е вода и ја испив. Некако убава ми се виде. Ако има и сега би пиела една. Не вреста. Вахиде? И ти ли пиеш, Зарифе? Не, господа, чува, јас не пиев, само така малку... Ја пробав со врвот на јазикот. Како со врвот на јазикот? Не и се, ќе зборуваме подоцна. Фатма, гледаш ли какво време дојде? Дури и жените почнаа да пијат ракија.
еднаш ме да си ја затвориш устата. Добра вечер на сите. Повелете, добра вечер, Джабар ефенди, добре дојдовте. Ајде, ајде, добре дојдовте. Добраве, најдовме, колку баба Софра, на здравје нека вие. А, што е тоа во раците, бедија? А, мажот ми ја направи оваа чиста домашна ракија. А. Ти, Рамис ефенди, знаеш дека јас повеќе не пијам. Стоеше дома и господја беди рече, да однесеме кај Рамис ефенди да прославиме за Алекс. И така. А, добро е што не пиеш. Токму навреме дојде ракијата. Е, многу добро си сторил, Џабар ефенди. Ајде сега да ја пиеме ракијата. Ајде. Не врезте, трви ги ласете. Не врезте. Не и давајте. Да пиеме, да пиеме. Намик, соприја, синко. Ова завршило. А, завршило ли? Така е. Но си испил бе, море, Рамис. Сите заедно испипме едно бардаче. Толку луѓе. Мустафа и капетанот не пие вопшто. Џабар ефенди така не пие. Ние го испипме целото? Ние го испипме, бе, Хасан. Џабар ефенди, ајде веќе да си одиме. А, каде одите, бедија? Види, види, Хатиџе ви вари кафе, останете уште малку. Џабар ефенди, штом не пиеш ракија, барем кафето испи го. Е, добро да е. Ќе го испиме кафето, па ќе си одиме. Девојки, што ќе правите вие утре, а? Каква работа имате утре? Што да прават, Муневер? Сигурно дека ќе одат на училиште, така ли? Веде, веде, и ова заборавила. Девојко, утре првиот ден од пролета, тоа го велам. А, Хусмен, како се? Право си. Добро што се сети. Зошто јас не се сетив? Јас имам многу проблеми, ти немаш. Ти имаш проблеми, јас немам. Јас имам невресте. Ракија, има ли ракија? Ракија? Нема, мори. Нема ракија. Традицијата е да се оди по комши. Тоа сакам да го кажам, да ве подсетам. Ми мириса нешто. Ахо, куку, ле, ми изгоре се пијаш. Каква е оваа традиција, Мустафа? Искрено, јас не знам. Ти знаеш ли каква е оваа традиција? Јас знам, Мустафа. Слушнете ме. На првиот ден од пролета децата се собираат. Во раците имаат пролетни гранки, нели? Разни бои, секакви. Одат од врата на врата и ги имитираат кокошките Хасан. Гити-гитак, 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 гити-гитак. Гити-гитак, гити-гитак. Гити-гитак. Комшиите им даваат сладки, овошје, јаболка. Кој најдобро ќе имитира кокошка, тој ќе добие најмногу. Најмногу подароци. Да правиме ли, тато? Правете? Да правиме, мамо, да правиме. За тоа нека одлучи учителот, не ли е така, Алекс? Секако дека може да прават. Да живе, да живе! Не може! Може, може, ве излажам. Да живе, да живе! Повторно ли ти? Чие магаре си ти? Бега од мојото магаре. Ајде бегај. Бегај бе. Благодарам. Што ти е, Хасан? Фатма! Кажи. Види што ми текна. Е, што ти текне, татичко? Штом утре е првиот ден од пролета, штом учителите дозволија нашите деца да одат,
ние сите заедно, цела фамилија, да одиме на излет, а? Да се смееме, да играме, да скокаме. Што велиш? Не колку убаво, татичко? Многу добро си размислил, тате. Види, и Алекс се врати, и Зарифе може да дојде. Што велиш ти, Фатма, а? Што да кажам? Добро си размислил. Ајде да одиме. И ние ќе одиме, Дилавер, нели? Ако може да одиме за утре на излет, би било добро, да. Така ќе сториме на Чичока и Макамот. Идете задутре ќе одиме. Воред. Задутре, ајде. Ме разбираш, учителу, така? Војната против османлиите е многу блиску. Младите христијани треба да се спремни за оваа војна. Треба да ги направиме војници, војници. Таа задача е твоја, учителу, на црковното училиште. Разбирам, Никола. За оваа задача сите учители како тебе ќе ги обезбедиме со сите потребни средства, учителу. Ви благодарам. Голема Бугарија има потреба од учители борци како тебе, Зоран. Хајде, остане ми со здравје. Колку убава, нели све крвичке? Ке одиме на излет. Оф, море, мајко, невесто, ти многу сакаш да одиш каде што има забава. Прва да бидеш таму, дека тебе те чекаат. Така е, многу сакам. Фатма, утре ќе спремиме убава трпеза. Ке спремиме се, како толку жени сме, како нема да спремиме? И ке направиме различни јадења. А ке направиме, сестричке? Ти немој да правиш, Хатиџе. Зошто? Ти не ги правиш многу убаво. Почна да ме боли стомакот. Што му фали на моето кафе? Ако не чинеш, зошто го испи? Татичко, какво беше кафето? Многу беше убаво, Хатиџе. Многу убаво беше, Хасан. Виде? Не видов. Мајка Фатма ги прави јадењата многу убаво. Навистина, госпоѓо Фатма, многу убаво го. Ти благодарам, Ацо Ефенди. Ви благодарам на сите. Сите ги сакаат моите јадења, а покојната свекрва не ги сакаше Бог да ја прости. Мајка ми беше шекераш, Фатма. Како и да е, реков Бог да ја прости. Не вреште, готви поубаво. Готви разни јадења. О, толку многу убаво готви. Многу различни јадења. Ниту сте ги виделе, ниту сте ги пробале, ниту сте слушнале за нив. Толку се вкусни. А у така ли? Како, например, што тето Мунаве? Како, например, вахиде, како, например, баклава со спанак. Много убава. Граф со јаболка. Пота, компир манджа со марула. И тоа. Много ја сакам, много ја вкусна. Разбирам, разбирам. Браво, Невреста, многу убава. Браво, браво. Нека ги изготви Невреста јадењата за на излет. Ќе видите колку се вкусни. Само Хатиџе да не ги готви. Друг кој сака, нека готви. Срамота, бато. Намерно така. Ниту во Битола, ниту во Песочан. Слушнете што велам. Дури во цела Македонија нема некој кој што готви како мојата Фатма. Немој, Рамис, претеруваш. Зошто би немало никој ако бараш игла во сено? Ке ја најдеш, нели? Ке ја најдеш секако. Убаво кажуваш, Рамис Ефенди. Ама јас не познавам никого што готви подобро од мојата Бедија. Да си ми жив, мажу, така си е. Госпоѓо Бедија, вие не можете на прст да и се фатите на Фатма. Не врште, може. Извините, јадења се различни. Може, може, ама сепак не може да готви како Фатма. Така ли велиш? Не. Велеков, нема подобро од мојата Бедија. Мажу мој, многу претеруваш, ама многу си во право. Не врште! Што е? Најдов. Што најде? Надпревар во готвење. Надпревар во готвење? Што е, се исплаши? Така е. Кога ќе одиме на излет, ќе направиме надпревар во готвење и ќе видиме кој ќе биде најдобар. Аман душа, зошто да правиме? Сите се знаеме, зошто да се надпреваруваме? Нели, не, господја Бедија? Не, Фатма, да направиме на миг, а? Да направиме? Ние сме за! И ние. Хај, Господе Боже. Што е? Се исплаши дека ќе победам, тетка Бедија? Од кого ма да се плашам? Зарем од тебе? Да. А да ве прашам, кој ќе одлучи кое јадење е најдобро? Јас. Јас. Потоа Алекс, потоа Намик и Џабар Ефенди. Не може така, татко Рамис.
Ти ќе одбереш госпоѓа Фатма. Джабаре ефенди госпоѓа Бедија, намик не вресте, сите ќе ги одберат секаните. Така е, не може така, татко. Треба некој неутрален да одбере. Е, што ме така? Тогаш нека одбере кај макамот на Чичо, може ли? Може, Чичко Рамис, може, што он така сакате, може, нема проблем. Не може, и тој ќе одбере својата жена, забјас. Ама нема да учествувам. Ама не сакам бе. Во ред, намик, тогаш вака ќе сториме. Ќе направам јас една изборна комисија и тие ќе одберат, например... А, што пример, мислиш ти? Бато Ахмет, еве. Може, може, може. А, много добро, може, много може, добро, може. Може, може. Во ред, може. Потоа, командантот Джезми. Може, може. Да, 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 да. Може, може. О, може, може. Офицерот Илјас. Може. И некој друг... Аго Пефенди. Не може. Тој нека се пријави на надпревар за пијање, пијаница. Не, не, може Агоп. Може Агоп, тој има добар вкус. Ајде, Бедија, покажи ти што знаеш, ајде! Е, ајде. Ќе кажам само нешто. Еве, зошто сите да се мачиме? И онака мојата Фатма ќе победи. Зошто имаше потреба од толку многу мачење, како и да мојата Хатидже нема да победи? Хасан! Хасан? Браво, Рамис. Мамо, се секаваш ли кога се борев на ливадите? Ке ги наместива коратата и ќе ја бутев мајка ми на земја. Ей. Ајде. Джабар, синко, да се бориме ли на ливадите? Ту, Боже, ту, бе! На вистина, многу ме нервираш, бе. Ке те прегазам. Остави ме, Рамик, што правиш ти? Сакаш ли да се бориш? Така е, сакам. Е, тогаш ќе најдем некого, бори се со него. Ама јас сакам да се борам со месаров, бе. Надпревар во готвење за жените, надпревар во борење за намик, може ли? Може. Ајде, добра ноќ. Ајде. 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 Добра ноќ. Мустафа, одиме. Секоја вечер, секоја вечер. Добра ноќ, добра ноќ. Ајде, добра ноќ, добра ноќ. Добра ноќ, ајде. Добра ноќ. Ајде, добра ви ноќ на сите, добра ви ноќ. Замина. Е, трчај, Рамис, трчај. Ама, Рамис молчи. А, Рамис. Е. Ајде. Ај, нели ова ќамуш? Така е, ќамуше. Нели треба да биде врзан во штавата? Треба. Е, па тогаш врзи го. Леле, врзи го, брогу. Ќамуш, ќамуш. Дојди, мамо, дојди. Што правиш тука? Како излезе на двор? Боже, боже, дојди. Како излезе на двор? Ајде да видиме сега. Размисли малку, Рамис. Дојди, дојди. Дојди, дојди. Ќамуш. Ај сврти ја главата. Сврти ја. Ај кажи ми сега. Јас размислувам, но никако да ја сватам оваа работа. Заборавив ли јас да те заврзам вечерва? Ша? Што рече? Не заборавив ли? Е па тогаш, како го одврза јажето, а? Како го одврза? Што? Погледни ме. Што? А, не зборуваш, така ли? Зошто не зборуваш? Боредбе, не зборувај. Види, ќамуш, ти нешто криеш од мене, но што? Ке дознам. Ајде, добра ноќ. Ајде, кравичке, добра ноќ и на тебе. Шт, тајар, тајар, нека заспие Фатма, ќе го отварам прозорот и ќе те земам внатре, боред ли? Вахиде? Молам. Ако ти речам сега бело, ти што ќе ми кажеш? Ти на црното му велиш бело, Мустафа, што да ти кажам? Ете, затоа те сакам, Вахиде. Што правиш? Си ја бакнувам жената. Па ќе не види некој? Во оваа темница. Па има месечина, нели гледаш?
Гледам, ама сепак јас тебе те сакам, Вахид. Што зборувавте со Бато Ахмед с Кришно? Ништо. Што зборувавте? О, а колку многу јадев. Јадењата на мајка Фатма се многу вкусни. Е. Ајде. Дојди, ќе легнуваме, а? Ќе си легнеме, Хасан, ќе си легнеме. Но ти ќе си спиеш тука. Што се случува, Хатиже? Ништо не се случува, маженце. Јас ништо не разбирам. Еве ти го и ова, да си се гушката вечерва. Што се случува, Хатиже? Јас ништо не разбирам. Тогаш да ти објаснам, Хасан ефенди. Веќе некое време јас, ти и ова машина лежиме на ист кревет. Знам. Јас сакав да кажам да не ве вознемирувам. Вие тука спите си на мира. Може? Ајде, сине. Ха, заборавив. Треба да побараш од оваа убавица од сега таа да ги подготвува јадењата. Знаеш дека, јас не знам да готвам. Нели е така? Нели? Ајде. Фатма. Ммм. Вечерва ќе спиеме мирно. Фала му на Бога, фала му на Бога. Е, Алекс се врати. Мустафа и Вахиде се смирија, нели? Така е, така е. Фала му на Бога. Нема ништо помеѓу Хасан и Хатиче. Нема, нема. Аман, аман, се се среди, фала му на Бога. Е, тогаш, да спиеме на мира. Ајде, добра ноќ. Добра ноќ, добра ноќ, Рамис. Рамис. Молам. Кое моје јадење најмногу ти се допаѓа, тоа да го направам, а? Орис со месо. А? Пита со сирење. А, во ред. Тогаш ќе направам пита. Направи, ајде. Е? Легни, легни. Или да направам манти, а? Може, може манти. Ајде, легни. Ммм. Еј, Рамис, види што ми текна мене, а? Елба Сантавали? А, не, не тоа. Но знам дека тоа ќе ми текнеше, но ти прв го кажа. Затоа не ми текна, но Елба Сантава е многу добро, да. Направи го, Фатма. Да. Направи го тоа, Фатма. Ајде, легни си, Фатма. А? Легни. Ајде, ага. Добра ноќ. Ајде, добра ноќ. Ајде. Пита ли да направам? Пита ќе направам. Не, не, не. Еј, Клоцна, слушна ли? Слушна. Види, види, слушна ли? Слушна. Значи има уште малку додека се роди. Додека те немаше тебе, дада Зарифе многу плачеше. Многу ли плачеше? Види, види, слушна ли? Слушам. А? Плачеше, но не слушна. Повеќе никој нема да плаче. Во ред ли? Дај Боже. Бато Алекс? Молам, Зарифе. Знаеш ли дека дада Зарифе е влюбена во тебе? Кажи сега на дада Зарифе дека јас сум влюбен во неа. И тој бил влюбен во тебе. Знам, дадечко. Повторно, Клоцна. Слушна ли, Зарифе? Thank you.
Ова ли го бараш? Колку ноки излегуваш надвор, мислиш ли дека не знам? Изгледа знаеш. Се среќавате со Бато Ахмет, така? Барате арами и до наутро. Епе и јас ке дојдам со вас. Чекај, Вахи, да немој. Мустафа, знаеш дека ако не ми дозволиш, ке дојдам по тебе. Дозволи ми и да одиме заедно, а? Што научивме? Што научив тебе? Ворет се научиле, ворет, ворет. Добро утро, дада Фатма. И на тебе, Мерием, добре дојде. Знаеш ли колку беа срекни утро во моите девојчиња? Колку беа срекни? Многу беа срекни. Добро, добро, ворет, ворет. Каде се момчињата? Тие нема да дојдат, дадо. А, зошто? Е, учителот па ги казнил и дома се, имаат задача. А, ворет, тогаш нека ја завршат, нека ја завршат. Ама девојчињата ги чекаа за да одат заедно. Е, ајде, ворете, аман, аман, како и да ја не тагувате. Видете, вие сега одете и соберете ги сите сладки и сите овошче во песочан и вратете се, ворет ли? Пу, ќе се вратиме додека да се исуши, види, мама. Види, види, полека. Полека. Што е ова, ќамуш? Едното око ти е отворено, другото затворено. Изгледаш изморено. Кажи, вчера воопшто ли не спиеше? Кажи ми да видиме, зошто не спиеше? Што ти е? Зошто не спиеше? Кажи ми. Ајде, кажи да видам. Господе. Господине Рамис, дај ми и мене млеко. Доаѓам веднаш, доаѓам. Ќе зборуваме подоцна. Вахиде, што зборувавме со тебе? Што зборувавме? Што требаше да сторам? Да одам од позади ли? Па ти ми вети, нели? Не разбирам зошто се плашиш. Најдовме ли арами? Не. Се случи ли нешто? Не. Залудно се лутиш. Вред, Вахиде. Хајде, Вахиде, ти легни. Ти нема ли да си легнеш? Не можеме да ги најдеме, проклетниците. Нападите престанаа веќе некое време. Не можам да разберам што значи се тоа. Ништо не разбирам. Може би се повлекле. Страфи ме за тоа што не можат ништо да сторат. Не мислам така, Вахиде. Не мислам така. Има нешто друго. Ама што е тоа? Ти стори се што можеше, Мустафа. Со денови стражариш на планините. За селото, за сите. Треба да се одмориш малку. Ајде да легнеме. Ајде. Ајде. Поради тебе целиот цув кочанет, Хатидже. Не мислев дека можеш да си толку злобна. Или машината за шиење ќе оди во дуќанот, или отсега панатаму ќе биде вака. А кратците? Што е со кратците? Така. Тогаш ви посакувам среќа. Многу си злобна, Хатидже. Јас сум злобна? Така. Или ти беше тој кој што ми го критикуваше јадењето? Ќе видиме утре кој знае да готви, а кој не. Немој да ми кажеш дека ќе учествуваш на надпреварот за готвење. Многу ќе ми изнасмееш. Чекај да се изнасмеам. Смеј се, Хасан. Последниот најсладко се смее. Што правам? Ајде, бе. Ајде, ајде. Ајде, ајде. Млеко!
Донесов свежо пролетно млеко. Дойде пролета. Добро утро, Камбер ефенди. Добро утро, Рамис ефенди. Што правиш? Не гледаш ли си го чиста магарево? Гледам, гледам. Ајде, со лесно нека е. Почекај малку. Чекам. Од каде го познавам јас ова? А што тоа? Магарево, твое ли е? Да, мојот чамуш. Кажи му на твоето магаре... Што? Да стоје понастрана од моето магаре. Ете така. Секоја вечер доаѓа тука, ме буди. Нека се смири. Ќе му кажам, ќе му кажам. Ќе му ги истегнам ушите, дојди. Дојди, бе. Ајде. Ајде, пријатно. Му ги влечам, еве. Зошто на вечер одиш кај магарето на соседот, а? Сега знам зошто ти не спиеш, чамуш. Ајде. Чамуш, сега знам, знам. Ги отвараш вратите на вечер и право кај Бонџук. Така? А што си ти? О, женкару, чамуш. Боже, боже. Боже, боже. Голем женкар си бил. Види го ти, чамуш. Боже, боже. Пролета дојде, свекињата процвета, кукушките кукодакат. Купам овој фустан, се предомислив. Ама, зошто така велите, госпоги Осовина? Јас го сушив како што ми кажавте. Се сушив правилно, еве, се. Не сакав вакви да бидат ракавите. Е. Не сакав јаката да биде затворена. Сакав фустан во кој што ќе изгледа млада и убава, господине Хасан. Таков фустан сакав. Не сум магионичар, госпоги Осовина. Не можам да направам да изгледате млада. Почнувам да се нервирам. Или ќе го сушиете како што сакам, или нема да го купам. Тргни се, ајде. Во близина на Песочен има едно село Феверан. Ќе го нападнете вечерве. Горе. Има луѓе кои што сакам да ги убиеш таму. Немој да си се вратил без да ги убиеш нив. Ти, што му стари на фустанот? Го поправив малку. Го по... Боже, боже. Ајде, ќе задуцниме одима. Каде ќе задуцниме? Во дуќенот, да го дадеме на собственикот. Јас ова никому не го покажувам. Ќе го покажеш. Не може. Ќе го покажеш. Да го покажам, па потоа сите ми се смеат, така? Ова е куќата на млекарот. Ова куќата на учителот. Разбрали? Разбрав. Не сакам да оставиш никој жив во овие две куќи. Ќе ги убиеме, не грижи се. Сакам уште два. Односно, три вакви фустани. Нека бидат вака убави, различни. И ќе ви платам повеќе. Заслуживте. Фатма! Хасан? Хатидже? Укутници. Доаѓа од нашето село. Попрзајте, трчајте! Трчај! Девојчиња! Трчај! Трчај!